пресот не го свикавме за да се правдаме, нити да му дадеме објаснување на министерот, затоа што со нашето досегашно работење ние заслуживме и довербата и почитувањето не само на пациентите, туку и на министерството. И на целата јавност. Пресот го свикавме затоа што сме погодени од девалвацијата на нашата хумана професија. Инспекциските контроли, значи, првата контрола беше направена од страна на министерство, втората контрола беше направена на барање на болницата и еве го извештајот, значи, од контролите во кој што е констатирано ова што ви го кажав. Значи, констатирано е дека сем една докторка која што више се има поправено во совнесот, кај сите други е, скоро кај сите други е внесено многу помалце од она што е фактички направено. Значи, нешто не е направено криминал во смисла да се добие поголема добит, него сме оделе на наша штета за, некогаш не се стигнува, меѓутоа најголема е, најточно е тоа што е кажано дека дежурствата, ние на дежурства можеме да сработиме и четири, пет интервенции, шест интервенции кои што ги пишуваме како дежурство и тоа е единица. Очекуваме морален чин да министерот, како што повеќе пати до сега кажа дека ги почитува докторите, дека тоа е благородна професија, да признае дека, ете, поради погрешни информации дал една несрекна изјава и да се извини сепак.